Почитувани гледачи, добре дојдовте во натпреварувачкиот дел од 39-тиот македонски бисер, борење во слободен стил, кој што се одржува во салата 25 мај во Радовиш, пред малку свеченото отворање, а сега со борбите кои што се во оваа завршна представа, затоа што почна турнирот со натпреварите, оние прелиминарни во предпладневниот дел, потоа имаше пауза, а пред овие финални натпревари ги имавме и репасажните борби. Ова е Иван Јанев, борбата на македонскиот натпреварувач против Кастриот Седоли од Косово. Инаку на овој турнир настапуваат 30-тина натпреварувачи од седум земји, и тоа од Белорусија, од Бугарија, од Србија, Словачка, Турција, Косово и од Македонија. Она што е најважно, тука се практично најдобрите македонски натпреварувачи, заедно со поранешните освојувачи на престижниот трофеј Дејан Богданов, потоа Дејан Митров, минатогодишниот победник, лауреат во 38-то издание Јасин Реджелари. А тука ќе видиме секако и неколкумина македонски млади натпреварувачи кои допрва доаѓаат. Само да напоменеме дека овој коментар го реализираме заедно со Трајче Димков, поранешен борач, потоа долгогодишен тренер, член на онаа златна генерација од 95-та година која што триумфира на Европското клубско првенство и стана европски шампион. Димков, еве уште еднаш од година во година некако заеднички коментираме овие настани. Впечаток е дека македонското борење оди напред и ова е сега атракција, дали е ова туш во која што, борба во која што нашиот, да, Јанев успеа да победи. Беше интересно, во почетокот водеше борачот од Косово, меѓутоа при една акција која започна борачот од Косово, тука поентираше и едноставно го контрираше и го тушира. Тоа е техника која ние викаме паковка или пакет, кога го собира борачот едноставно и тука во тој дел, при таа акција нема помош, нема спас. Тоа значи дека во категорија минус 57 килограми имавме експресна завршница, каде што Иван Јанев успе да победи со туш во дуел со Кастриот Седоли од Косово. Инаку имаме натпревари кои што ќе ги следиме во категорија минус 61, минус 65, минус 70, 74, 86, 97 и она најтешка категорија до 125 килограми. Добро е што тука ќе може